Годишниот извештај на Народниот правобранител за степенот на обезбедувањето, почитување, унапредување и заштита на човековите слободи и права за 2017 година, кој во март оваа година го доставивме до Собранието на Република Македонија, дава приказ на состојбата во општеството со почитувањето и остварувањето на човековите слободи и права, но и за тоа во која мера институциите во своето работење правилно и доследно ги применуваат законите и другите прописи со кои им се гарантираат правата на граѓаните во различни сфери на општественото живење. Истовремено, извештајот дава насоки како да се зајакне контролата над работата на администрацијата, но и кои законски измени треба да се направат со цел функционирање на правната држава за сите граѓани подеднакво. Состојбите со човековите слободи и права во годишниот извештај се прикажани поотделно по вкупно 21 област, при што конкретно по секоја област дадени се констатации и препораки за надминување на утврдените слабости. Меѓу другото, во извештајот се презентирани и примери од практичното постапување, активностите кои Народниот правобранител ги има спроведувано како национален превентивен механизам, истражувања, извештаи, информации и иницијативи на Народниот правобранител, статистички податоци по области, како и дел за институцијата Народен правобранител, проектните активности, организацијата, начинот на работа, кадровската состојба и слично. Статистички прикажано, Народниот правобранител вкупно во работа имаше 4185 представки, од кои во 2017 година беа примени 3223. 49 предмети беа отворени по сопствена иницијатива, останатите беа префрлени од 2016 година. Констатирани се 1137 повреди на човековите слободи и права, од кои во 970 случаи беа прифатени нашите интервенции, за 104 случаи постапката е во тек, а во 63 случаи беа исцрпени сите законски можности. Од предметното постапување, разговорите при посетите на нашата институција, како и согледувањето на општите состојби во различни области, произлегуваат неколку клучни констатации во однос на функционирањето на органите и остварувањето на правата на граѓаните. Имено и оваа извештајна година беше присутна селективната правда, администрација која што не е ефикасна, ниту имуна на партиски влијанија, на централно, особено на локално ниво, што е сериозна пречка во остварувањето на правата на граѓаните. Систем на извршување кој особено го погодува најсиромашниот слој граѓани, систем на социјална заштита со кој не се надминува социјалниот ризик на граѓаните, зачестени смртни случаи во казнено-поправните установи. Имавме појава на дискриминација по сите основи, неефикасно судство и обвинителство кои ја подкопуваат вербата на граѓаните во институциите и полиција која со примена на сила ги надминува своите овластувања, при тоа останувајќи неказната. Генерална констатација за сите области по кои постапувавме е неоправданото одолжување на постапките, како и голем број случаи на незаконито одлучувања по барањата на граѓаните. Непрофесионалното постапување на полицијата, како при настаните со насилството во парламентот, така и во случаите со приведувањето на пратениците, без при тоа да се почитува нивниот имунитет, ги потврдија повеќегодишните укажувања на Народниот правобранител за длабоката партизираност на овој орган и потребата реформите кои се прават во оваа област да одат токму во насока на создавање на професионална полициска служба која ќе биде имуна на секакви влијанија. Државјанството како правна врска меѓу лицата и државата, ако е поврзана со низа други права на граѓанинот и понатаму представува сериозен проблем за категоријата граѓани кои ги исполнуваат условите за стекнување со државјанство, а не може да го остварат тоа поради сложените бирократски постапки пред надлежните органи, но и поради други причини. Значаен проблем кој ги попречува граѓаните во пристап до правата е немањето на документ за лична идентификација, при што одредени законски решенија го оневозможуваат нивното остварување. Во тој контекст, Народниот правобранител до Министерството за внатрешни работи и Министерството за труд и социјална политика достави иницијатива за итна измена на закони и други подзаконски акти кои го уредуваат ова прашање, со што ќе се гарантираат остварувањето на статусните права на граѓаните, особено на најранливите категории кои не може да обезбедат докази кои ги бараат актуелните прописи за граѓанските состојби. Представките од правосудството повторно беа најмногу бројни, а скоро половината од нив се однесуваа за заштита на правата на граѓаните во постапките за извршување кои ги спроведуваат извршителите.
Народниот правобранител во овој сегмент од работењето, ако се иземат преставките во кои граѓаните изразуваа незадоволство и сомнеш во начинот на кој се донесени правосилните судски одлуки во поединечни предмети, во континуитет констатира одолжување на постапките и непочитување на принципот на судење во разумен рок и соодветните одредби од Европската конвенција за заштита на човековите права и основните слободи. Од постапувањето по преставките за работата на извршителите, произлегува констатацијата дека во овој сегмент нема никакво подобрување, иако станува збор за ситуации во кои граѓаните буквално се оставаат без основни средства за екзистенција. Неажурноста на управното судство и натаму е натовар на граѓаните кои со години чекаат остварување на нивните права од социјалната и здравствената заштита, денационализацијата, даноците и слично. Особено загрижува тоа што судовите повеќе време трошат на комплетирање на предметите отколку на нивно решавање. Една од препораките на Народниот правобранител во оваа област е преземање на мерки за измена на Законот за управните спорови со цел на воведување на императивни одредби за задолжително одржување јавни расправи и мериторно одлучување за управните работи. Управата за јавни приходи продолжи со волунтаристичкото постапување во посебните даночни постапки за испитување на имотот и имотната состојба, односно утврдување на приходи на кои не е утврден или не е доволно утврден данок. Потек кој што е апсолутно недозволив за држава во која владењето на правото е на прво место. Отсуството на реални реформи во затворскиот систем и лошото менаџирање се само дел од констатациите за оваа област, каде посебно загрижува постоењето на со години нефункционален и неефикасен систем за здравствена заштита и систем на ресоциализација. Наведените констатации треба да ги алармираат сите надлежни органи и институции со крајна сериозност да пристапат кон реформирање на овој систем, во насока на превземање мерки за намалување на пренатрупаноста, ефикасно остварување на правото на здравствена заштита и здравствено осигурување на осудените лица, создавање на потребните предуслови и ресурси во секторите и службите заради постигнување на ресоциализација, како и мерки за спроведување и воспоставување на задолжително образование во каснено-поправните и воспитно-поправните установи. Социјалната помош за многу граѓани остана недостапна поради недоречености во законот, а лицата со посебни потреби и натаму се на маргините на општеството, иако станува збор за ранлива категорија на граѓани и лица во социјален ризик на кои државата треба да им посвети посебно внимание. Токму поради тоа што станува збор за многу чувствително прашање, потребни се суштински реформи со кои ќе им се овозможи достоинствен живот на оваа категорија граѓани, како и реални услови за остварување на гарантираните права. Во овој контекст, Народниот правобранител, меѓу другото, препорача измени на Законот за социјалната заштита, така што ќе се има предвид начелото на социјална праведност и правичност, како и да се превенира на тамошно продлабочување на социјалниот ризик кај оваа група граѓани преку обезбедување на потребните средства во буџетот. Посебно загрижува зголемениот број на граѓани кои бараат заштита од дискриминација и тоа по сите основи. Мобингот, но и содржината на учебниците во однос на ранливите и маргинализираните групи, што упатува на заклучок дека се уште сме далеку од општество подеднакво за сите. Тоа значи дека мора многу посериозно да се работи за зајакнување на законската регулатива за заштита од дискриминација, препознавање на истата од надлежните органи, вклучително инспекцијските служби, но и санкционирање на таквото постапување. Заштитата и остварувањето на правата на детето, како и обезбедување на неговиот најдобар интерес и натаму беше во фокусот на Народниот правобранител, но и во оваа област нема значителни промени. Најдобриот интерес на детето, правото на сослушување и земање во предвид неговото мислење во постапките при одлучување за личните контакти на релација дете-родител, се уште се далеку од реална имплементација во пракса. Не изостанаа ниту поплаките за насилство врз децата во образовните и другите установи за згрижување на детето, што укажува на потребата од позачестени контроли и надзор над работата на овие установи, како и мерки за подигање и јакнење на воспитната компонента во образовниот процес. Од друга страна, нема ефикасно решение за лицата без документи, кои се правно невидливи, детските, односно малолетничките бракови премолчено се дозволуваат, а за децата кои злоупотребуваат дроги и други психотропни супстанции, државата нема протоколи за лекување, ниту место за нивен соодветен третман.